Почнуваме со дебатниот дел, како што најавивме, тука во студиото го имаме господинот Александар Пандов, председател на Патриотскиот институт на ВМРО ДПМН. Господине Пандов, добро дојдовте во студио 10. Добро ве најдов, благодарам за поканата. Мислам дека да почнеме со она што е најактуелно, тоа се работите во правосудниот систем, она што се случува, имено таму не престануваат да бранувањата, некој би кажала и дека не престануваат скандалите и аферите. Најновото е оставката на председателката на Судскиот совет Павлина Стравенковска и сега имаме нова председателка на Судскиот совет Весна Дамева. И двете работи се интересни бидејќи се контроверзни и првата оставка бидејќи Стравенковска кажа дека ја поднесува поради притисоци и закани од бизнисот и од политиката, на што доби одговор од министерот Панчевски тоа да го пријави. И сега новата председателка Весна Дамева која е сликана со партиски функционери на СДСМ. Таа вели нема ништо спорно. Повторно благодарам за поканата. Бедно, јадно е ова што ни се случува во правосудството. За жал, на крилата на тоа дека нема правда, нема мир. Таа им беше крилатицата која што 2 години го малтретираа град Скопје и цела Република Македонија, дека они ќе донесат правда, а со самото тоа и мир во Република Македонија. Факт е дека ние 5 години веќе после нивното доаѓање на власт на СДС и на ДУИ, ние имаме понизок степен на оценка на судско-обвинителскиот систем немало во Македонија. Да подсетам, пред неколку месеци анкета кога имаше како го оседуваат граѓаните судството во Македонија, беше дека 7-8% само имаат верба во него. Верувам дека после овие последни случувања таа доверба само ќе се намалува, а тоа го подкрепувам јас во секоја една и кај вас гостување во емисија го повторувам. Мене ми беше јасно после судењето за луѓето изслушувањата на 27 април, кога беа осудени за тероризам на по 15 години затвор и дека истата таа судика Кацарска подоцна беше наградена како председател или како и да се вика на Уставниот суд на Македонија со мандат од 9 години, дека сето останато така ќе функционира. И ние во го гледаме тоа. Сега, пазете, зборуваме за стручен соработник. Не била таа судика господја Весна Дамева. Еве, не ја познаваме ние, прв пат ја видовме. Таа треба сега да ги оценува сите останати суди. Она што чини или што не чини. Ние Добро, законот тоа го дозволува. Ете, ама тоа така ли ние ќе одиме во Европа? Затоа што истите тие луѓе кои што ја донесоа сега таа господја да биде председател на тој судски совет, полни им се устите со Европа, како опозицијата и ВМРО го кочела тој пат кон Европа. Вака ли ние ќе одиме во Европа? Едноставно, не е тука проблемот партизираноста само. Губењето на тотално губење на доверба на граѓаните во институциите на системот. Едноставно сваќате дека за едни луѓе постои еден суд, за сите останати постои друг суд. И оваа жена е ставена чисто само да служи на некои партиски кујни таму. Ние гледаме нешто е сликана со Зоран Заев. Јас не се сликал Зоран Заев веројатно и со многу други луѓе. Меѓутоа, таа била член на партиска комисија. Тука говориме, значи, за партиски човек кој што и она не крие. Да, она вели, не сум јас член, јас сум симпатизер и поддржувач. Она вели не е ништо спорно. Ма не, да, ете, не било, можеби законот дозволувал тоа. Меѓутоа, сега ние правиме муабе дека треба да имаме независни институции, дека на тоа место вистински ние треба да имаме и јас, и тие од СДС, и ние од ВМРО, и тие од ДУИ, и од Алијанса, од БЕСА, секој еден да има доверба. Дека некој судија ако нешто не прави како што треба, дека ќе биде санкциониран, дека ќе биде сменет. Да. Ова сега не остава таква. Ќе продолжиме во оваа насока исто така со партизацијата и проблемите во судството. Мала дегресија, бидејќи самиот спомнавте за 27 април осудените, имам
таква перцепција, може би грешам, не знам, вие ќе ми кажете, дека некако вашата партија како да го ајде да не кажам заборави, туку запостави овој случај. Вие самиот државте пресконференции, но вие, сега добро вие сте во ВМРО ДПМН, но ми се чини дека вие лично како повеќе да се залагате за тој случај отколку матичната партија. Некако 27 април веќе не се не спомнува. Не, немој така, не е тоа баш така искрен да бидам. Па јас колку што гледам таква перцепција имам, да. Дека не постои мое гостување некаде во некој медиум, а јас да не ги имам спомнато луѓето од 27 април. Да, па за тоа потенцира вие. Така е. Меѓутоа, јас сум дел од ВМРО ДПМН, јас сум представник на ВМРО ДПМН, јас сум од раководството на ВМРО ДПМН. На крајот од денот, кога ќе дојде подпредседателката Гордево, ќе зборува за финансии, нема да зборува за тие прашања. Секој ден во партијата има, така да речем, различни сфери кои што ги таргетира при своите настапи или кои и по социјални мрежи. Мислам дека и ја говорам повторно лично од моја позиција, јас не постои момент кога не сум ги спомнал луѓето и тоа во позитивна конотација. Пази сега и тука да расчистиме. Јас 27 април кога го говориме. Ни е пример 27 април дека за нешто кое што во било каде во светот со оружја влезени луѓе по 2-3 години добиваат, кај нас, јас повторно говорам, може би имало некој таму кабајт што влегол. Ја не тврдам дека, ама тоа 100 пати до сега го одлежаат тие луѓе и тоа се казни каде што во секоја нормална, повторно ќе речам, земја е година, 2-3. Не ова говориме за... Не сакам да навлегуваме повторно во суштината на случајот, мислам ова сме го дебатирали илјада пати до сега, ама е многу пример, затоа што тие се, сега пази за мене, политички осуденици. Но знаете како, господин 20, Пандов? да. Вашата партија има, како и секоја политичка стратегија, и гледаме дека организираат дневни пресконференции, тематски пресконференции, па тие се потоа развлечени на еден подолг период на одредена тема, кога се вадат аферите за власта, па се тераат по неколку дена, по недела дена и така натаму. Има дневни пресконференции за енергетика, за струја, но многу одамна не сме виделе ништо за 27 април, а и председателот на партијата не ги спомнува баш, рече се воопшто. Затоа ве прашувам, мислам дека вие лично како повеќе да се залагате околку да е тоа стратегија на партијата. Јас пошто учествувам на сите... Дали можеби уште ова, дали партијата можеби сака малку и да се дистанцира од аурата од 27 април како партија? Не. Има два моменти. Прво, јас учествувам на сите партиски собери кога има, дали во организација на самата партија или на некоја унија или еве на Патриотскиот институт, на најголем дел од, да не речам без малку на сите такви, поготоа ако е поголеми, главен говорник е председателот Христијан Мицкоски. Можам да тврдам дека без малку на сите спомнат случајот од 27 за 27 април. Меѓутоа, пази сега каде е проблемот во Македонија. Вие не можете поради продукцијата на толку афери, на толку настани, да се држите за само еден настан. Вие мора да ги коментирате. Единицата време сега тука на моето гостување е 30-35 минути. Јас во тие 35 минути треба да офатам колку повеќе можам актуелни теми, затоа што луѓето на крајот од денот па сакаат и актуелниве теми. Еве и самиот велиш, Александар, говорено е за тоа многу за 27 април. Имаат луѓено јасна слика што се има случајно и дали се кабајт или не се луѓено кабајт. Но ти и понатаму се во затвор сега. Ние имаме ситуација во која што луѓено 6-та година веќе робијаат за нешто кое што повторно ќе кажам. И ова сосема на крај. Знаеш како, толку е тоа, колку не ти е прецизна перцепцијата, толку е тоа експлоатирано, да речеме, од моја страна 27 април, да во дадени ситуации јас сум прочитал коментари, па дури и на некои од учесниците од 27 април, дека јас претерувам со експлоатација на тој случај, дека можеби јас преку тоа сакам лични политички поени да добијам. Од тука понекогаш и
и кога ќе ми текне на нив, може би го прерипувам јас. Но, еве за оваа весна, за председателкава сега на судскиот, не можам јас да го... Тоа е нешто најсилен печат што ми има мене барем оставено, и мислам дека на Македонија, и се додека тие се во затвор, Македонија не може да каже дека е правна држава, дека ние имаме се уште во 21 век политички осуденици. Да, и тоа е нешто кое што Да се вратиме на судството, како што кажав, ќе продолжиме, има тука уште неколку тези. Едната е ова што вие што го кажавте, политизацијата на судството. Јасно е дека таа политизација која произведува непрофесионалност во работењето на правосудниот систем, потоа ја намалува довербата кај граѓаните, тоа е јасен тој ланец, но ми се чини дека граѓаните немаат доволно јасна слика, еве, доколку и се смени власта, доколку и до ВМРО-ДПМН е на власт, дека нешто би се сменило. Бидејќи, ако гледаме од минатото, а знам дека од вашата партија секогаш велат, ама оставете го минатото, но сепак тој е некој репер врз кој може да ги градиме нашите проценки. Ако го видиме минатото, каде што има и судски процеси веќе завршени и против председатели на судови, и против обвинители и така натаму, дека не верувам дека граѓаните веруваат дека нешто би се сменило на тој план. Дека би добиле нешто поквалитетно судство. Знаеш како е, постојано, јас имам толку години поминато во политиката и во животот веќе не сум баш така млад, напротив. И она што сум го научил е дека луѓето го прават нештото да изгледа добро или да изгледа лошо. Ако имате вие квалитетни луѓе поставени, честни, шансите дека тоа судство или тоа обвинителство ќе биде многу подобро се огромни. Затоа што во Македонија, одговорно тврдам, знаеш, кога од Сабајле пред да дојдам во емисијава, требало реформи повторно да, не знам какви реформи. Ја мислам дека сите реформи се направени што треба. Дека нашите суди и обвинители сите можни семинари, патувања каде што ги едуцирали, ги имаат поминато. Но дали луѓето кои што се начело на тие институции се честни и поштени, дали со такви намери, дали заради тоа што биле претходно во нивните години наназад во нивното работење, заради нивната честност и праведност, се наградени и дојдени до тие позиции, или имаме примери во кои што отворено гледате под корупција, не подразбирам ја само пари земени, корупција и ако вие добиете награда унапредување подоцна во својата кариера, како што има добиено Кацарска. Ако вие гледате дека председател на Уставен суд така може да се стане, вие секако дека кога ќе добиете телефонски повик да донесете ваква или онаква пресуда, ќе постапите по тоа. Тие се примерите во Македонија. Таа е праксата. Сега, доаѓам до поентата главна. Ние имаме сега споредба Зоран Заев, предходно, и Христијан Мицковски. Односно сега Димитар Ковачевски и Христијан Мицковски. Дали вие во животот кој што го терал како надвор од политика, но додека и бил во политика, вие имате перцепција кај Димитар Ковачевски, и колку го познаваме ние на крајот од денот, неговиот лик и дело, али па сме го знаеле Зоран Заев, и тоа ни било гаранција дека човек кој што од осреден бизнисмен, станувајќи градоначалник на општина Струмица, станува мултимилионер. И сега е еден од побогатите луѓе во Република Македонија. Добро. И од друга страна го имате Христијан Мицковски, кој што цело свое во младоста го посветил на едукација, да стане, да докторира, да стане професор на факултет, и во она политичко дејствување додека го има, гледате дека работел честно и поштено човекот. Тоа мене ми е гаранција. Ништо друго не може да ми биде. И дека неговиот, како да речам, вредносен систем ќе биде таков во кој што изборот на луѓе кој што ќе ги поставува не само во судство и обвинителство, ако има некое влијание владата каде што може да, меѓутоа и на сите останати позиции ќе бидат такви. Ние имаме сега по хиерархиска основа корупција во која што врвните функционери
се корумпирани и тоа го гледаат и останатите и велат, па чекајте сега, ако е тоа така во Македонија, ако така може да се напредува и ако тоа е неказниво, секој ден така ќе функционира. Да, но не сакам сега ние да навлеземе во дебата за личните карактери на Христијан Мицкоски или на Зоран Заев, како што вие кажавте, дали Заев станал милионер кога станал градоначелник на Струмица или дали Христијан Мицкоски баш бил толку поштен, имаше обвинување и контраобвинување на сите страни, но друга ми е поентата, вашата партија некако како да не се дистанцира доволно од тој период. И сега повторно ќе ја прашам, која е гаранцијата на граѓаните дека вашата партија би испорачала професионално судство, дека нема да ги става прстите во судството, дека нема да се меша во судството. Бидејќи не верувам дека некој мисли дека тоа би се случило. Да, еве вака. Па лично да тргнеме. Едно е Сашо Мјалков, друго е Александар Пандов. Едно е Сеад Резвановиќ, друго е некој трет новинар. И поентата е дека човекот е тој кој што како ја води таа ќе биде како ја води таа институција. Луѓето кога излегуваат на избори, политичките партии ги представуваат нели своите кандидати. Се гаранција дали нештото ќе биде подобро или не. И јас во раководството сега во моментов, почнувајќи од лидерот на партијата Христијан Мицкоски, затоа говорам ја за него. Па и сите останати, не можам да гарантирам 100%, но она што го гледам е дека примарна работа во тоа дали некој човек ќе биде поставен на ово или на она место е да знаеме дека тој човек е честен и поштен. Да. И дека неговото перцепирање како треба да напредува е со својата работа, со своето упорно, со своето залагање, а не со малверзации и крадење. Добро. Сега, пак брендот е ВМРО ДПМН. Тогаш биле тие луѓе, сега се други луѓе. Од тие луѓе, мислам, кои што биле во раководство на претходното раководство, реално многу мал број на луѓе се останати. Добро, има уште еден момент кој го одбележа овој правосуден лавиринт, тоа е изборот на обвинителот Ислам Абази, на шефот на обвинителството за организиран криминал. Има една теза која е многу интересна теза и која ја слушам и која доаѓа од, да речеме, од центрите на владеачката СДСМ. Ова е неофицијална, морам да кажам тотално, дека изборот на обвинителот Абази, кој е патем речен целосно законски, никој нема приметби инаку на законската процедура како е изведен, сесија по закон, дека тоа што гласале за Абази, да речеме, во Штип 7 обвинители кои никогаш не слушнале за него, или во Берово и во Источна Македонија, дека всушност тука има замешаност на ВМРО ДПМН, дека тоа се инсталациите на ВМРО ДПМН таму во судството и дека со нивна помош е избран Ислам Абази, бидејќи, повторно ги кажам, неофицијално, вториот обвинител кој беше во трката бил избор на СДСМ, Абази на ДУИ. И дека ДУИ заедно со ВМРО го избрале Абази. Не. ВМРО, знаете како е, таа фела е многу интересна судско-обвинителска. Тие луѓе, како да кажам, поради примерите од типот на Касарска, повторно ќе речам, они во моментот кога па таа Касарска ја кажуваа као прв ВМРО, јас колку што се сеќавам додека ВМРО беше на власт, не беше таа дека нешто многу тврдо СДС некоја била претходно. Меѓутоа, тие истите во оној момент кога ќе дојде ВМРО на власт, тие стануваат про ВМРО. Меѓутоа сега е СДС на власт и ДУИ. И тие не сакаат, можеби час и чест на некои исклучоци, било каков контакт со луѓе од ВМРО, затоа што тоа им е по дефолт јасно во оваа држава дека би биле жигосани како ВМРО-овци и дека тие ќе тапкаат во место ако не бидат и вратени некое ниво на назад. Јас сега не знам таму тачно како им одат кариерите напред-назад, меѓутоа шанса нема да напредуваат. И од тука цврсто верувај дека ВМРО ДПМН во моментов нема никаква можност нити улога во било чив избор. Тоа е стриктно договорено помеѓу Ковачевски и Ахмети и тоа гарантирам дека е така.
Добро, ајде да продолжиме со нешто што е ваше, да речеме, стручно поле на делување сега како председател на Патриотската комисија. Тоа е промената на уставот, ставањето на бугарите и останатите во уставот, во преамбулата, почетокот на преговорите почетокот на отварање на поглавјата со Европската унија, во однос на ставањето на бугарите, ми се чини дека последен став е тој на председателот на партијата, дека нема услови за такво нешто. Тој, според последните изјави, колку што јас следам, бараше гаранции некакви од Европската унија, дека Бугарија подоцна нема да има нови блокади, но неколку извори од Европската унија јавно кажаа дека такви гаранции не се можни во ваков процес, дека не само Бугарија, туку и било која земја може да го блокира процесот во било кој момент. Така да, ми се чини дека сме во поглед на ова прашање сега заглавени во некаков ќорсокак. Моето чувство е исто дека сме ние во ќорсокак и јас само ќе ги повторам оно што го кажува постојано председателот на партијата, господинот Мицковски, дека ВМРО-ДПМН и овој пратенички состав нема да дадат подршка на уставните измени од проста причина, сега затоа што ние немаме апсолутно никаква гаранција дека било какво напредување ќе имаме подоцна, а имаме гаранција со ваков договор и со вака поставени работи, дека ние ќе бидеме сопнувани на било каков чекор ако тргнеме на напред. Било кој политичар во Бугарија сега му е дадена можност, ако нешто не му чинат приликите внатре во сама Бугарија, они да ја изрогаат топката и односите меѓу Бугарија и Македонија да ги стават над нивните внатрешни проблеми, кажувајќи како ние сме вакви или онакви, како ние им ја присвојуваме нивната историја. Односно, она најспорно што е и за мене, и за партијата, е условување на европскиот пат на Македонија со менување на македонската историја и прилагодување кон бугарската. Тоа, ако биде тргнато, секако дека ВМРО-ДПМН има расположение. Не е тука личниот момент зошто бугарите, зошто овој или оној. Ние сме држава од повеќе ентитети и тоа никој не му пречи. Дали ќе бидат уште некои народи внесени во уставот дека се дел од оваа држава и инсистираат на тоа бугарине со своите 3200 или 300, колку и да се самосвесни бугари, како се нарекуваат тие, или бугарски македонци, како се нарекуваат, нека бидат и тие. Меѓутоа, условување на предокот на Македонија со таа историска комисија и со тоа дека ние треба да прифатиме дека сме бугари до 45-та, односно 44-та, а од 45-та сме благодарение на Сталин и Тито македонци, тоа за нас е неприфатливо. И тоа не можам да се начудам јас се уште како Европа со тие како се вика европски стандарди, со европски видувања на нештата, со различностите, со не знам што, им прифатија на бугариве вакво условување на нас. Односно, тоа мене ми кажува дека Европа, не само Македонија, гледаме по примерите и на Србија и Црна Гора, на Босна и Херцеговина, на Албанија, дека едноставно они немаат расчистено што да прават со регионов, Балканскиот регион, односно како не нарекуваат Западен Балкан. Да, тоа што го кажавте за Европската унија, за односот на Европската унија кон бугарските барања, мислам дека сте апсолутно во право, тука немам што да ви забележам, но сепак ние сме таму каде што сме, во таа ситуација сме каде што сме, правда, неправда, тоа е, сега ние мораме да го избереме патот. Јас би ја прашал во однос на ставовите на вашата партија, еве прво за договорот со Бугарија. Го видовме оној настап кога беше председателот Христијан Мицковски со Бојко Борисов во живо, каде што Бојко Борисов го праша: добро, вие ќе го спроведете ли договорот со Бугарија? Тој не му кажа нема да го спроведеме, туку рече ќе спроведеме се што е во интерес на државата. Некако немаше тука дециден некаков одговор колку што е вака јавно дециден, па сега СДСМ го обвинува
Мицкоски дека некаде ветил дека ако дојде на власт дека тој ќе го смени уставот. И второ во однос на ставањето на бугарите во уставот, и тука некако како да имате еден флуиден став кој некако варираше од почетниот став на председателот дека нема ништо против таква идеја, за потоа да дојде дека никогаш партијата нема да прифати промена на уставот, дури нели рече ќе се полече од политиката, со изјави заверени на нотари, така натаму. За третиот став да дојде, па добро, може да разговараме за тоа прашање доколку добиеме гаранции. Некако ми се чини, како што кажа, флуиден ставот, некако не ми е баш константен. Во најавата слушнав Петрица Рачини ќе дојде после као гостин. Да, за пропаганда да зборувате за ете тоа е. И јас верувам не само ти. И други гледачи кои што да речеме се информираат од одредени портали или од одредени средства за информирање, дека имаат таков став, дека во ВМРО ДПМН или пак дека Христијан Мицкоски имал некаква дилема. Не, нема дилема. И јас добро, но ова се јавно искажени ставови. Јас само ги сега почнувајќи од ако не се точни кажете. Почнувајќи од кажаното према Бојко Борисов, да. Па истото би го рекол. Јас не ги гледам као душмани бугарине се, види. Се што можеме да направиме да ни биде подобро и да имаме подобри односи меѓу Македонија и Бугарија, јас би се радувал искрено. Верувам дека и секој или 99% од луѓето во Македонија мислам дека не ги гледаат као душмани бугарине. Меѓутоа, има некои работи таму одредени политичари и неодредени политичари. Тоа е државна политика кај нив. Не е тоа е и у собрание гласано и сега да направите анкета во Бугарија, голем број на населението таму на граѓаните исто мислат дека треба да не блокираат, дека е тоа оправдано, затоа што таму едногласно и медиумите и политичарите го имаат верглано тоа. Но реалноста е дека ВМРО ДПМН нема никаква намера да направи било каква отстапка на штета на македонските национални интереси и на ќе ми дозволиш на штета на македонскиот народ на крајот од денот, затоа што еве јас сум припадник на македонскиот народ и јас мислам дека во срж ние сме загрозени како македонци, како македонски народ, ако се прифатат вака договорените работи помеѓу СДС и Бугарија. Сега, нема дилема, ние и пролетоска направивме онолкави протести. Христијан Мицкоски беше на чело на секое движење од владата до собранието. Он стоеше на чело на тие протести и ние апсолутно мислам дека не постои нити кај мене, нити во партијата, лично во разговор со председателот сум имал X пати можност ова што го кажува и што е кажано дека ние ќе ги блокираме гласањето за промена на уставот се додека бугарине не условува дека ние треба да ја смениме македонската историја. Она што пак, за да нема, а што понатака, одма ќе ти кажам, тоа е дека, као што и во судство и во обвинителство, нас ЕУ нема да ни го направи тоа. Ние самите како македонски граѓани треба да донесеме одлука и поготово политичката партија, јас се надевам дека во скоро време тоа ќе биде ВМРО ДПМН, да, како се вика, постави луѓе кои што честно и поштено ќе работат. Ние сме учени луѓе, ние сме завршени со, зборувам, не ние само ВМРО ДПМН, Македонија како Македонија, македонските граѓани, не се на ова ниво кое што сега се репрезенти по институциите на системот. Да, не е господине тоа Пандов, мислам дека е јасно дека постои разлика во став кога ќе кажете никогаш нема да прифатиме промена на уставот, и јас ќе се полечам од политиката доколку некој од партнерите гласа. Вака ако се изгласа. Но и до тоа, може да разговараме за тоа. Чекај малце. Како политичар, Христијан Мицкоски има едно орудие, а тоа е да разговара. Политичарот нема со тупаници да ги решава работите, нити со Ашов, него со разговор тоа му е основната алатка на политичарот му е разговорот. За било какви најтешки прашања на крајот од денот, онаа крвава војна сега што е во Европа помеѓу Украина и Русија, на крајот со разговор ќе
колку и да тврди Зеленски дека нема да разговара. Ние ќе треба да седнеме, дај Боже утре ден кога ќе бидеме власт, да седнеме со Бугарија да разговараме, да им кажеме луѓе ова вака, вака и вака не може. Едноставно не бива, па и со тие луѓе во Брисел. Ние на крајот од денот, јас не сум тој, меѓутоа и на дневна основа партијата има разговори со разноразни европски представници кои што доаѓаат, разговараат со претседателот, има одреден број на луѓе, дали е тоа подпредседателот Александар Николовски, подпредседателот Тимчо Муцунски, Стефан Андоновски, Владко Ѓорчев, кои што разговараат со тие луѓе. Ние не бегаме од разговарање. Но, вака нема да биде изгласен уставот. Тоа е до тука. Има една точка, после тоа дајде да разговараме, не велиме готово ние ќе раскинеме односи со дипломатски односи со ќе го повлечеме амбасадорот од Софија. Не е тоа така. Дали мислите дека власта би се решила да оди на едно сценарио како што беа изгласани уставните измени за Преспанскиот договор? Значи, наместо да ја инкорпорира ВМРО-ДПМН во процесот, да ја убеди дека треба да ги поддржи, да се обиде да создава некакво мнозинство за гласање на уставот. Не верувам. Искрено ти кажам, мислам дека ја немаа таа сила, ја немаа таа поддршка, нити од меѓународна заедница, нити внатре во Македонија има таква поддршка, нити па да не го спомнуваме, Петрица Рачини беше многу гласен во тој период, додека доаѓа на власт, колку што ќе прават, како ќе прават. Нити сега, мислам, самиот тој Петрица Рачини, кој што бил еден од најгласните поддржувачи на СДС, ќе најде некои забелешки, вајда, на сегашно владење. Ама ако продолжите, ќе треба да ве оставам после на дебата. Ако него имам видено с човекот, сега кога го слушнав, веќе викам кај. Па кога ќе се вратам на назад пред 5, 6, 7 години, многу голем број на луѓе кои што и да понуделе СДС и во тоа време и ДУИ, им беше прифатливо, им наоѓаа одбрана, па и тие тогаш таквиот начин на гласање на Преспанскиот договор. Сега мислам дека ни приближно СДС нема таква поддршка, нити повторно ќе речам од самите гласачи, нити од креатурите на јавно мислење, СДС еве што се, ама никој не влага до толку тврдо да ги брани тие сега позиции, еве за Весна или за не знам кој таму, или за тој на во обвинителство што беше поставен, но мислам дека ќе дојдат до ситуација да едноставно им е јасно дека ова не може вака да помине и јас се надевам искрено дека после изборите таму ќе има смена на нивното раководство и дека ќе дојдат промакедонски политичари во СДС кои што ќе им биде јасно колкава штета би нанела ако се продолжи ваквиот однос кон и водење на политика кон Бугарија, на попуштање и на прифаќање на нивните барања за менување на македонската историја. Во однос на ова на случувањава со бугарските клубови, тука имам уште еден ваш неконзистентен став, јас би кажал, вие ќе ми кажете дали е така, еве во однос на клубот Ванчо Михайлов во Битола, каде што вашата партија кажа првично треба да се затвори клубот во Охрид, а не го спомнува клубот Ванчо Михайлов во Битола, а претходно за клубот Ванчо Михайлов во Битола, Иван Михайлов, еве да бидеме по-прецизни, вашата партија ги повика луѓето да протестираат. А подосна рече дека не треба да се затвора клубот, па кога беше прашан претседателот на партијата зошто е тој став, тој почна да објаснува дека Ванчо Михайлов е сепак дел од историјата на ВМРО-ДПМН, во еден момент бил и дека тоа е тоа, дека тоа не треба да се брише, нели? Во ред, еве и да е така, но јас би ве прашал тогаш зошто ги повикувавте луѓето да протестираат. Потоа партијата издаде нов став, кај што рече да и двата клуба треба да се затворат. Значи повторно имаме еден променлив став на партијата. Па малце ги извртуваш. Малце, ама доволно многу за да еве сега некој да не гледа, да има чувство дека и ВМРО-ДПМН и претседателот Мицковски дека имаат променливи ставови. Не, ние имаме јасен и категорички став дека и двата отворени клубови се чиста провокација бугарски клубови Ванчо Михайлов и
цар Борис дека се чиста провокација и дека никаква намера нема за некакво добрососедство или за ширење на некаква бугарска култура во Македонија. Не, тоа е направено чисто за да предизвика, како да речам, негативни реакции. На нив им е веројатно јасно кога го ставиле и цар Борис и Ванчо Михајлов. Иначе сега, и околу тоа, ќе повторам, јас факт не може во Битола да стигнам од приватни причини, но во Охрид бев, протестирав пред кога се отвараше тој клуб, а заедно со претседателот бевме и во Благоевград, односно Горна Џумаја, во Бугарија, кога пак се отвараше македонскиот културен клуб таму. Никола Вапцаров. Но сепак не баравте да се затвори клубот во Битола. Зошто не? Не, бараме ние да се затворат и двата клуба. Но првично не. Не, како не? Првично беше само има реакции, сега сигурно, но има до толку СДС има до толку силна кампања и до толку се вешти да извадат дел, како се вика, од една реченица и да тоа го представат како такво. тако. За ова не сте во право, бидејќи председател на партијата беше прашан за ова директно на интервју. Во Канал 5. И еве, истото јас тоа постојано го кажувам. Точно е дека Ванчо Михајлов е дел од македонската историја пред се. Значи не е тоа само ВМРО-вска, затоа што Македонската револуционерна организација, подоцна ВМРО, е, како се вика, дел од македонската историја. Тоа не е нешто... сега. Последен председател до 34-та година, додека функционира ВМРО, е Ванчо Михајлов. Он подоцна и во време додека е председател. Да не навлегуваме историски, но подоцна поготово, он јасно се декларирал и последното му интервју од Рим за бугарска телевизија за волја на вистина, тогаш има 89-90 години колку има, но зборува човекот и се декларира како бугарин. И тоа не можеме ние да го исклучиме. Се извинувам, како можете да кажете за некого дека е дел од македонската историја? Сега морам да бидам малку погруб, но цитирам за некој кој кажал за македонците дека се говеда. Адолф Хитлер е дел од германската историја. Но тој не ги дека е германец. Ванчо Михајлов без разлика дали е, ама тој е роден во Ново село Штип. Добро во ред, се знае каде му била куќата на тој навредува македонската нација. Без разлика. Мене ме навредуваат и политичките ставови на Зоран Заев. Меѓутоа тој е македонец и тој е дел од македонската историја. Добро, но друго е ова, сепак не може да подеднакво исто. До толку за мене се лоши преспанскиот и софискиот или бугарскиот договор и толку мислам дека е штета за македонскиот народ направена да не може повеќе да биде. Меѓутоа не велам дека и моите внуци ќе учат дека Зоран Заев бил премиер на Република Македонија. И тој е дел од како што јас сум. Има поборници кои што тоа е стара југословенска школа на водење на историја. Од типот ги бришеме сите што не ни се допаѓаат и ние реално во Македонија до 90-та година ние сме слушнале дека постои Ванчо Михајлов, Тодор Александров. Меѓутоа сите оние што биле, а била и тогаш поделена, мислам и што е природно, као што сега има ВМРО и СДС, и тогаш имало и деснен и левдел. Меѓутоа ние сме ги учеле, македонската историја ги учеле само едниве, другиве не ги учело. Но господине Ванчо Михајлов е човек кој што е роден во Македонија, во Штипско Ново село, како македонец. Сега, подоцна он како функционирал? Не ли е роден тоа? Знаете како ова тоа е историска вистина, тоа не е. Ова сега што го зборувате, оди во прилог на бугарските аргументи. Дека? Па видите, они велат дека вие ја ги узурпирате ликовите. Како вие за некој кој се декларирал како бугарин, кој пак ќе кажам ги вреѓа македонците, вие велите ама не. Он тоа што се идентификувал, он тоа што сака да биде е небитно. Јас ќе кажам дека он е македонец. Многу негативни ликови кои што испоубиле милиони луѓе ги изучуваме во историјата, во светската историја. Никој не ги брише нивното постоење. Да, во
во Мадам Тисо, во Кјош е ставен Адолф Хитлер. Меѓутоа, постои како лик. Ако уклучите на крајот од денот History Channel, или како и да им се викаат овие, каде што има историски канали кои што ги имаме сега по телевизииве, и гледате за Втора светска војна, гледате и за Гебелс учиме, гледаме дека и Гебелс постоел, и Геринг, и тие се монструми кои што исполнувале. Ние учевме во југословенската историја за Ванчо Михайлов, не е така? Учевме? Не, минимално. Минимално. Јас историја имам дипломирано, ние тогаш почна да се појавуваат некои луѓе. Но учевме дека ја водел врховистичка и пробугарска ВМРО. 92-та, 3-та, 4-та година прв пат он има едно као најголемо Македонија, Швајцарија на Балканите, тогаш прв пат ние можевме да го преведено на македонски јазик. Научевме дека е лик кој ја водел врховистичката ВМРО и дека бил бугарски настој, тоа го учевме. Пробугарски и дека слугувал на бугарскиот вожд. Што е неточно? Па во ред, и тоа го кажувам и ние. Ние не викаме дека е нешто инаку. Знаете како би било прецизно? Гледај сега. И конечно, пази, со многу политички ставови сега, поготово историски гледања, на Љупчо Ѓоргиевски јас не се согласувам. Нешто не се согласувам. Имаме сосема различно видување. Зашто ти го кажувам Љупчо Ѓоргиевски? Јас сум бил дел од неговото раководство, сум бил дел од неговиот извршен комитет. Тој човек додека функционирал, така е. Благодарение меѓу другото затоа што он ми дал доверба. Така функционираат политичките партии, вие лидерот е тој кој што одлучува. Вие Филип Петровски, Игор Гиевски, таа генерација бе така е. И во тоа време јас се колнам дека на партиски состаноци, на било какви случувања партиски на ВМРО ДПМН, Љупчо Ѓоргиевски настапувал чисто од македонска позиција, никако другачи. Интимно он што мислел, како размислувал, не знам. Односно, сега гледаме, слушаме дека имал некакви поинакви видувања кон историјата. Меѓутоа, неговата слика подеднакво исто како на Никола Груевски, како во штабот стои неговата слика. Утреден, веројатно, и на Христијан Мисковски, и на било кој што бил дел од ВМРО ДПМН. Сегашните негови ставови, као што и на Ванчо Михайлов, на негови 90 години, неговите ставови какви се, историјата ги осудува. И ние ги осудуваме. Веројатно, тоа делување на Љупчо Ѓоргиевски во историјата ќе биде запишано како позитивно, сега не е дека е толку негативен, но според мене шири една пробугарска, така да речам, политика, кампања, пробугарска историја, која што не е добра за македонскиот народ. Колку му е на него и зашто тоа го прави. Но, тоа не ја намалува моето видување за него како човек, како историски лик и многу значаен во 90-тите години и раните 2000-ти години. Тоа е и со Ванчо Михайлов. Сега, нема никаква разлика. Јас нити па поготово Христијан Мисковски се согласува со неговото видување, неговите действувања и во тоа време и на крајот. Но, дека е дел од ВМРО, дека е дел од Македонија, тоа е така и ние би било тоа е авторитарни режими тоа го прават, да речеме хипотетички сега, само хипотетички, доаѓаме ние на власт, што СДС не постоеле и ги бришеме дека воопшто бил и Киро Глигоров, и Бранко Црвенковски, и Бучковски, и Хари Костов, и Зоран Заев, тие се сите дел од македонската историја. Дали позитивна или негативна, историчарите ќе судат. Добро, да оставиме историјата. Непрегледна е таа дебата, мислам дека никогаш не би завршиле. Да се вратиме малце на актуелностите, немаме уште време, уште неколку минути пред крај. Кажете ми политички, дали ви прави проблем левица на вас како ВМРО ДПМН, бидејќи гледаме дека настапува со изразето, да речеме, патриотски некои ставови и во Благоевград, таму председател на партијата беше заедно не заедно, туку исто време со Димитар Апасиев. Ви прави ли проблем левица, бидејќи јас мислам дека таа прави проблем на сите, да се разбереме, не само на вас, но еве бидејќи тука сте вие, па ве прашувам. Не, можеби на почетокот на нивното појавување, односно на почетокот секако дека ни сметаше затоа што они беа дел од таа шарена револуција, они се бореа против
беа рамо до рамо со СДС и со, повторно ќе речам, и беа составен дел од таа шарена револуција. Меѓутоа, подоцна, јас апсолутно ги поздравувам нивните пропатриотски ставови и така гледано јас во иднина ја гледам левица како замена за СДС. И би било многу по-добро за Република Македонија ако хипотетички така во идно време ги гледаме дека постојат во македонскиот блок ќе постојат и други помали партии, меѓутоа да постојат ВМРО, ДПМН и Левица, а СДС да биде како ги нарекуваат пасокизација да им се случи, кој што искрено очекувам дека после Сириза и Пасок. Да. И би било многу подобро. Мислам дека се повторно доаѓам до на првичното. Мислам дека во Левица има многу повеќе поштени и честни луѓе кои што вистински политиката ја доживуваат како нешто преку кое што ќе ги подобрат општественото живење во Македонија од она што е СДС. И мислам дека како партија многу полесен соговорник ќе ни биде, затоа што повторно ако ги поставите дека македонските интереси ви се пред се и над се, а не на личните, па поради тоа слугувате на разноразни други центри, во таква ситуација тој политичар секако дека полесен е за разговори, полесно ќе се договориш. Повикувате цело време на предвремени избори, ги барате, предпоставам дека тоа е поради ритинзите кои ги мерите, мислите дека е добро време за тоа? Не е само ради тоа сега. Не е, заради се ова што претходно го говориме. За да ние да ги смениме работиве. Ние мора да ги смениме луѓе во кои што раководат. Како ние ќе ја смениме Весна или сега да не ми замери човеков, стварно немам никаква намера овој обвинителов што го стави. Абази или било кој, ако од позиција на опозиција. Добро, барањето за предвремени парламентарни избори е да се стопира оваа агонија, затоа што пази, не сум експерт по енергетика, меѓутоа па гледај ова, таму што ни се случува и каква кражба е, да речеме претседателот ми е експерт за енергетика. И тоа што го говори, тоа е така, ние пари губиме сега во моментов заради нивната алчност и заради нивното одговорно, тврдам, грабеж кој што го прават на Македонија. Од тука е добро час поскоро. Иначе партиски ние ако ги гледаме работи, секој одоковлегување ние само поубедлива победа ќе им направи. Добро, вие имавте еден обид за создавање на парламентарно мнозинство, тогаш отприлика седнавте на маса со луѓето за кои мислевте дека би составиле влада. Видовме тогаш, но по сите анкети кои се прават, се уште дуе најсилна партија и најизвестно е дека доколку да има избори во, ајде да речеме, тој така наречен албански блок, ја не сакам да се делат на македонски ни албански, но се делат, тоа е, во албанскиот блок, би победила ДОИ, тоа убедливо, според сите анкети, значи вие тогаш би били исправени пред дилемата, дали ќе коалицирате со ДОИ? Нека дојдат и нека да ги видиме резултатите. Генерално види, гласачите се тие кои што одлучуваат каков парламент, какви народни избраници ќе имаме. Граѓаните се тие кои што го пренесуваат на денот на избори својот суверенитет на народните избраници, а подоцна народните избраници ја бираат извршната власт, односно владата. Сега, тоа е какви резултати. Ние искрено меѓу нас, не меѓу нас и меѓу гледачите кажано, моите нас. Така е. Моите очекувања се дека ние како опозиција, опозиционен македонски блок, така поделено гледано, дека ќе имаме 61 пратеник. И ние ќе направиме се за да дојдеме до тоа. Реално ќе запнеме, сега, доаѓа Божик, Нова година, светско првенство, но ќе поминат. Од водици повторно почнуваат се политичкиот живот да забрефтува, така да кажам. Ние ќе направиме се и ќе се обидеме повторно да предизвикаме предвремени парламентарни избори, меѓутоа ако не успееме во тоа, нема кај да ни бегаат. После тоа, ние до година е предизборна година. Најдоцна што може да ни се случат парламентарни избори е
април месец во 2024 година, затоа што тогаш се претседателските избори и секако дека заедно ќе бидат тие избори со парламентарните избори. Затоа што за 6 месеци подоцна, ме разбираш. Сега, тоа значи дека ние негде кај нова година, до година, ние веќе ќе имаме техничка влада. И се е договорено што би било, како би било. Нема каде да ни бега СДС и за нив е можеби подобро, сега на пролет да ги имаме, можеби многу поразот би им бил. Што се одоговлекува времето, како поминува, со ваква екипа, тоа вие као сега на светско првенство. Вие гледате дека некоја екипа прима голови, гол за гол, гол за гол, гол за гол, не менувате ништо. Они не менуваат ништо, односно играчите кои што ги внесуваат се само полоши дури и од оние претходните. И пак ќе ти кажам, ние ќе направиме се за да ги добиеме. Ако не добиеме предвремени избори, ние сериозно ќе запнеме следнава година да ги увериме луѓево во опасноста од понатамошното владење на СДС и ќе се потрудиме да тоа ни е таргет, да 61 пратени како македонски опозиционен блок. Да. Во тој случај многу по-неусловен и по-релаксиран ќе биде договорот со било која друга албанска, па еве нека и ДУИ. Добро, господине Пандов, ви благодарам на ова интервју. Благодарам за поканата. Ова беше Александар Пандов, председател на Патриотскиот институт на ВМРО ДПМН. Одиме со една кратка пауза за реклами, па продолжуваме со Петрица Рачини.